my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Драги мои, не можев да смислам поубав начин да ви ја честитам новата 2016 година, да ви посакам многу љубов, многу среќа, многу здравје, не ви посакувам многу пари, не ви посакувам материјални добра, ви посакувам само убави нешта, се она останато ќе си го направите сами. И понатаму сме во празнично расположение на улица Македонија, но денеска на моје огромно задоволство ќе имам дама како гостинка. Таа не е од Македонија, не е ниту од Скопје, родена е во Белград. За години не зборувам, затоа што за дамите никогаш не се зборува во врска со годините. Позната е на целиот Балкан, популарна е низ сите поранешни јурепублики, убава русокоса, директно из Београда, моја драга пријателка и огромно задоволство вие да ви ја најавам Јована Типши. Добро вечер, Јоко. Како си? Три пути по нашки. Да. Тоа помаже. Разбираш македонски? Разбирам, како да не. Ама ќе зборувам бавно да не те збунам. Океј. Доаѓаш директно од Белград? Долазим, да, право из Белграда. Имате велики поздрави из Белграда и Србије. И јас сум почествена што сам вечерас твој гост. Нас ни особено чест што си тука и што дојде специјално за нашата емисија Улица Македонија. Како си помина за новогодишната вечер, затоа што пејачите знаеш дека немаат време за уживање, да, него работат. Само посто, тако е. Па ја волим предпразничната атмосферу и уживам во сему томе, тако да сам расположена и ту сам вечерас дошла се лепо дружиме. Добро, Јована, како успеваш да имаш толку позитивна енергија? Значи, те познавам и приватно. Луѓе, верувајте, секогаш е насмејана, значи не го глуми тоа, секогаш е спремна за добра забава. Кога и да сум седала со неја во нејзино друштво, никогаш не остануваме двете, него има големо друштво. Каде ја црпиш таа позитивна енергија? Па знаеш како, кога волиш свој посао, волиш живот, волиш луѓе, наравно, постоје и промена енергија, така да е тоа се нормално да бидете расположени, нерасположени, али ујутро кога устанем, кажам Јована, изабери, хоќе да бидеш расположена или нерасположена, јас сам веќе за оно позитивна енергија, така да имам осмех. И онда зрачим на други луѓе кои се нерасположени, кои нешто мучи, онда така ето, биде на крају позитивна атмосфера. Македонско девојче, кипка шарена, во градина набрана, дар подарена. Дали има на овај бели свет поубаво девојче од Македонче? Нема, нема, неке се роди поубаво девојче од Македонче. Идемо! Кога песна запе, славуј надпе, кога оро заигра, срце разигра. Дали има на овој бели свет поубаво девојче од Македонче? Од Македонче. Ново издание на Улица Македонија. Денеска на моје огромно задоволство во Улица Македонија е еден мој драг пријател, мој драг колега, со кој што многу одамна имавме и заеднички дует, но тоа беше на почетокот на нашите кариери.
Иако тој почна многу порано од мене, пред 24 години, со само 15 години, за прв пат зачекори на македонската естрада и долго време работеше на својот статус на неа. 2010 година не представуваше на песната за Евровизија, а мислам според мене и според Нугумина, еден од најдобрите гласови кои што некогаш Македонија ги створила. Да не должам на почеток. Уживајте во вунсерискиот глас на Гјоко Таневски. Гјоко Таневски, Джуле, сега ќе ми се придружиш на вака. Ајде. Добре, дојде. Како си? А, си беше джентлмен од времето. Така. А вие охријаните, джабе зборат за вас вакви, такви, онакви. Такви сме. Какви сте? Најдобри демек? Најубави. Најубави, шо ви рекле. Скопје. Прво одвај чекаме да го напуштиме Скопје, потоа одвај чекаме да се вратиме во Скопје. Кога живееме во странство, имаме висок стандард. Имаме голема куќа, имаме многу пари, имаме добра работа. Децата учат во добри училишта, не е се во гардеробата. Секоја недела одиме на викенд, на одмор само на екзотични дестинации. Немаме културно забавен живот, немаме вистински пријателства. Немаме со кого да испиеме кафе, работа и само работа. Дома кај нас во Скопје. Немаме висок стандард, немаме многу пари, немаме големи куќи, немаме сигурна работа, се е во гардеробата, сонуваме за викенди.
Sunuo me za egzotični odmori, vodi me zabaven život do ranite utrenski časovi. Prijatelji, koliko sakaš, cijel dan si pijeme kafe. Kafe pauza i samo kafe pauza, zato kaj da si doma da si vo Skopje. Dragi moji, ovo je ulica Makedonija, a ono što jas v momentov vi go pročitav je jedno od mojih omiljeni kolumni koji što gi napiša, kako da ja narečam, novinarka, urednička, pisatelka i pred sve moja draga prijatelka. Kako uvao go sročiv ovo? Nizino time je Leila Savit. Ta je jedan od našite najgolemi svjedoci na socijalnoto življenje i često pati na mnogu zabaven, sofisticiran, kulturen i prefinet način znaja da go iskritikuva. Leila Savit je tuka sa mene i večerva ki mi pravi i na vas društvo. Poveli Leila. Bravo, mene. Kako si draga? Hvala ti za prekrasno te najava. Koliko je ubova koga Eric Clapton ki ti napiše pjesna što se vika Leila, pa i Dino Merlin, pa i jedan Harry Matakari ki go otpeje to na jedna takva avangardna scena kako što veše Eurovizija. Drago mi je što si tuka. I meni mi je drago. Hvala za te kada. Znaješ deka gi, osobeno sam ti golem fan na tvojite kolumni koji što gi pišuvaš vo dnevniot pečat Vest. Imaš mnogo profesiji povrzani so tvojata javna profesija. Nisi samo pisatel, nisi samo novinar, nisi samo moden kritičar. I zato nisi bez pričini tuka na ulica Makedonija, zato što mislim deka okolo cijelo naše socijalno življenje na našiot glaven grad, ti si jedan od najgolemite kritičari, tako li je? Tak, nekako mu doje. Ajde, jasno go da ne zboruvam na početok. Mislim da sjedneme ovdje i sa čaša vince ubavo da si moabitime jedan ženski moabit večer. Apsolutno. Ajde, poveli. Dobro. Leila, ti si stara Skopjanka? Da, rodena sam u Skopje, da. Tatko mi je star Skopjanec, znači i dedo mi, pradedo mi. Tatkovata strana, da kažem. To znači da go znaješ življenjeto vo Skopje i ti je prenesuvano od generacije na generaciji, pa i ti si jedan kompletan svjedok nova dnešnjovo socijalno življenje vo Skopje. Nekako dojdov kako ženski pandan na Danilo Kocevski. Da, Danilo Kocevski isto je jedan moj omiljen lik koji što go pratam. Не за джабе в улица Македонија решивме да имаме и луѓе кои што може да ни доловат, па некогаш да ни кажат и некоја критика и своје размислување во однос на се што ни се случува и од оној надворешен аспект на Скопје, па и оние внатрешни случувања помеѓу луѓето. Имаш ли омилен период од живењето на Скопје? Затоа што предпоставам дека многу добро ја пратиш нели целата историја на нашиот град. Имаш ли своја омилена фаза на Скопје? Значи, мене многу ми е драго што ги фатив 80-тите. 80-тите? Да, тоа е моје време, значи, која бев, како што пишуваме во моите колони, младост-лудост, нели? Младост-лудост, да. Значи, навистина, која се навраќаме, целата музика, целата уметност се случувала во тие 80-тите. И бивше Југославија, значи, Југославија, да живеете во Југославија, беше навистина една доблест, е, видиш него... Нема ти персирам, да. Слободно, слободно немај да ми персираш, ке значи, се чувствувам многу сериозно. Мене многу ми е кеф што јас го фатив тој период на благосостојба. Апсолутно, на апсолутно слободно живење, творење, движење, размислување, облекување, не дека са не е така, ама тоа навистина беше на друго време, на поинакво време. И ако живеевте тогаш и ги поминавте сите тие работи, можете сега да споредувате како е сега. Менијак на Майкл Сембелов. Сакам да кажам дека јас и оваа композиција сме генерација, а генерација ми е грамофонот, без кој што во тогашно Скопје не можеле да се замислат градските забави. Тогаш не можеле да се замислат градските забави без нашиот култен диджеј, автор на најстарата радио емисија во Европа, а мислам дека и пошироко. Тој е стар скопјанец со многу приказни и огромен бекграунд кога станува збор за радиоводење. Тој ги поставува стандардите, ги поставуваше години наназад кога станува збор за радиоемисиите, а сите ние, генерации, нанапред и наназад учавме од него. Моја огромна чест ви е да го представам мојот денешен гостин Драган Босоточка Костич.
Драган. Одлично го направила. Одлично? Да. Мислам дека бев премногу брза или да не бев премногу груба. А може ми е песната премногу брза. Како сте? Многу добро. Мене ми е задоволство што сте тука. Не е тоа куртоазија, не е без полезно делење на комплименти. Туку, навистина чест да може да се слушне некоја приказна за нашиот убав град и за се она што значело музика во изминативе 40 на години. Па знаеш што, градот, како и луѓето кои растат со него и стареат, си имаат своји спомени, си имаат своје време и гревот е нечие време да се заборави. Како и времето на сегашните. Утре некој ако го заборави, најверојатно дека ќе имаат полно право да се жалат и да му замерат. Затоа, секое време си убаво, градот си има своји времења, ја го живеам своето време низ него веќе бајаги време и со задоволство кога умеам, можам или некој ќе ме повика да кажам по нешто што знам, скромно да го прераскажам да не остане заборавен. Тој предлагам да платко бидеме ги нас. Добре, најдумен. Ао, прав джентлмен, тоа е тоа. Тоа е таа стара школа или како беше? Па, мислам дека остана уште по некој. Охридска, Охридска. По секој случај. Порано вика Виенска, сега менуваме во Охридска. Охридска, нормално. Виенска со Охридски смер. Аха, добро, има тука некој шарм. Како сте ви? Супер, одлично. Секојаш кога сме кај тебе на емисија, се чувствуваме како дома, во расположение. Мислам дека секаде со себе носите на препознатлива ваша позитивна енергија, секаде сте насмејани, добро, на јавните фаци има и работа да бидат нели позитивни и насмејани. Да, но не и приватно се смејаме. Навистина го имам тој впечаток, не знам, секогаш песните ви се со позитивна некоја порака, позитивен некој... Власко е познат како најголем зевзек, се смеја секогаш. Добро. И без причина. Добро, добро. Што е убаво? Што е убаво? Да, многу пати знае да ја смали на пнатоста или да ја смени ситуацијата во сосема поинаков тек, така да е тоа убава особина, сушто. Ако не претерува само. Добро. Земи ме, море земи, донде,
Слънцето, китко, шарена. Интересна и приказката околу моето име, мајка ми сакала да се викам Оријана, по познатата новинарка Оријана Фелачи, која што и била идол во тој период. Тогаш не се знаело дали ќе биде машко или женско, ја немало, нели оваа современа опрема, технологија и сето тоа што медицината во денешно време го нуди, па за да се знае, нели, во текот на временоста полот на детето. Меѓутоа, кога сум се родила, војна ми со браточетка ми, која што имала 5 години, дошле во болница и рекла на мајка ми, ајде да е жива и здрава Билјана. И на мајка ми потоа и било малку шубе да ми го менува името, кога веќе е така кажано и така е всушност приказната за моето име. А јубаво ти прилега. Ама и одговара. Да, дали? Некако родена прилега. Во Охрид, нормално и логично е да се викам Билјана. Ја знам што сакам да ми отпееш. Само да го пуштам микрофончето. Ајде. Треба црвено да свети таму доле. Е, вклучен си. Маестро, спремни сме. Што ви сакала ти сега? Се кралот? Вилиш крал без круна. Јас те нареков крунисан крал на боемската македонска песна. Ама ајде нека ти биде кога си решил веќе да биде крал без круна. Мојата прва соработка со Мидевски, поздрав. Поздравам и него. Прекрасна соработка. Прво помашко, многу убава. Многу убава песна излезе. Еве ден денеска каде се појавам и неизе по 3-4 пати на вечер ја пееме. Си го најди таа своето место до слушателите и до публиката. Кој си има хитови, си има што да си пее. Крал без круна или крунисаниот крал на боемската песна Миле Кузмановски и Маестро. Ајде, да уживаме. Кажи ми во четири очи и ќе се помирам. Не сум човек што со глава во ѕидот удира. Нашите кафани ке ги напуштам, сите музиканти ке ги распуштам. Што ке ми е тоа кога немам кому да се враќам? Кажи ми во четири очи и ке се помирам. Не сум тој што криви дрини во љубов и справа. Сите стари сметки ке ги исплатам, со моите боеми ке се испратам. Што ке ми е тоа кога немам кому да се враќам и да се смирам и во глава обелам. Од усни нема да те избркам. После тебе ја сум крал без круна, виолина без златна струна. После тебе ја разкрстив со љубовта. После тебе ја сум крал без круна, виолина без златна струна. После тебе ја разкрстив со љубовта и со памета.
živi vo četiri oči i ke se pomira. Ne ova prva knedla što moram da ja gotnam, svirači nastalne doajajte, taksisti moji veke ne me čekajte, što ke mi je to ako ga nemam, komu da se vraćam i da se smiram i vo glava obelam. Od usti nema da te isprkam, posle tebe ja sam kral bez kruna, violina bez zlatna struna. Posle tebe ja strast krstim, so ljubov ta. Posle tebe ja sam kral bez kruna, violina bez zlatna struna. Posle tebe ja strast krstim, so ljubov ta i so pameta. Браво, момци! Браво за убавата песна. Благодарам. Ајде да си ми жив и здрав, уште еднаш. Здрави. Благодарам, пак може ќе ве викнеме спремни да бидете. Денеска направивме еден исклучок во улица Македонија. Ако досега имавме по еден гостин со кој што разговаравме на најразлични теми од неговиот живот, решивме да викнеме, не можам да кажам двајца гости, затоа што тие се музичко семејство и многу е лошо да ги разделите, да ги расклопите затоа што функционираат како целина одлично. Нивните родители ја почнаа кариерата прво, беа еден од најскладните брачни парови, а секако и естрадни парови, имаат многу песни позади себе, многу живи настапи. Професори се по музика и не само родителите, дури и нивниот син, а и вториот се спрема за тоа. Прекрасни се, звучат одлично, убаво изгледаат и ја имаат тајната како да не се старее. Да не зборувам многу на почеток и да не ве заморувам, да ве препуштам во преубавите звуци на нивната музика, нема да кажам дуо Маротови. Тие се фамилија Маротови. Уживајте.
Луѓето те знаат како дело од дуото Дуле и Коки, стилот на музицирање е тој, секогаш го имате она, сенсот на народот, но може ли денеска на улица Македонија да слушнеме нешто што е evergreen, а не е балканско? Еве, нешто вака на уфце да ми засвириш. Може да биде и некоја од Битлси, например, песна. Тајфата, мислам дека... Тоа е тоа.
se tebe, zvezdo moja, ti si imaš nebo, a se tebe zimovana, sigo imaš svego, a pak mene za tebe, polka na drug, a niz obrazi.